Разговараме со еден голем човек, сите се сеќаваат на Индира Кастратовиќ во времето кога жареше и палеше, а која пак сигурно се сеќава на моментите кога почна, како баш оваа конкуренција што сега се натпреварува. Еве, се гледа кој ќе биде победник, но сепак да сочекаме. Како е чувството да се биде, еве, присутен прво на овие натпревари, да се потсетите на времето? Па да, ја пред се да поздравам сите вашите слушатели, гледачи, не знам веќе што, и да кажам дека многу убаво е чувство, затоа што сакам, баш од таа причина и сакам на овие млади да им дадам поддршка, да знаат дека и ние мислиме на нив и дека спортот во Македонија треба, женскиот, поготово ракомет, треба што повеќе да се крева и да има што повеќе вакви натпревари, да има што повеќе вакви девојчиња како што се овие. Каква е состојбата, малку да опишеме, во ракометот сега? Ние жените и функционираме, ние имаме две нашите категории, овие се такмичат во пионерско и се такмичат и у кадетско. Имаме прва екипа која сега е во купот финале на Македонија, така да ние настављаме, продолжуваме со тоа да вложуваме во младите кадри и да можеме што повеќе да извлечеме од нашите деца од Македонија.